Иван Франгов е способен човек, тој е работлив човек, одговорна личност, личност што стои зад своите ветувања и прави сѐ да ги исполни. Иван Франгов, покрај тоа што успешно се снаоѓа во стопанството, тој е човек кој што има и одлично подготвена програма за водење на општина Гевгелија во наредните 4 години. Мојата, а и наша заедничка цел е да ѝ го вратиме сонцето и сјајот на Гевгелија и да завртиме нова посветла страница за граѓаните на општина Гевгелија. Ќе ги отвориме вратите за инвеститорите и нивните проекти и ќе направиме сѐ нивните бизниси овде да успеат и да се развиваат. Ќе обезбедиме простории за новиот факултет за бизнис и туризам. Ќе ги подобриме и ќе ги доекипираме сите детски градинки и ќе овозможиме целодневно работење. Новиот градски пазар ќе стане реалност, а исто така и заокружувањето на проектот Транспортен центар со дислокација на автобуската станица од центарот на градот. Ќе изработиме и реализираме проект за катни гаражи. Главна цел ќе ни биде во наредниот четиригодишен мандат сите населени места да добијат асфалтирани улици. Ќе го реализираме долгоспомнуваниот проект за општинска депонија со решавање на проблемот со цврстиот отпад и неговото рециклирање. Заради овие работи и заради неговата успешност во минатото, заслужува да ја добие поддршката на граѓаните. Тој заслужува да биде новиот градоначалник на општина Гевгелија.